Граѓанските активисти повикуваат да не се обесхрабруваат граѓаните во борбата против отворање на рудници во југоистокот, откако излезе во јавноста заклучокот на Министерството за економија, дека во Законот за минерални суровини и Законот за концесии не е предвидено еднострано прекинување на договорот заради референдум. Граѓанските иницијативи на социјалните мрежи порачаа дека нивната борба ќе заврши дури кога инвеститорите ќе заминат од југоисточниот регион. Сдруженијето Здрава Котлина, кое ја формираше иницијативата Спас за Струмица, вели дека течат подготовките за референдуми во следниот период масовно ќе се посетуваат населените места во општините Босилово и Ново село, кои во септември ќе се изјаснуваат за рудникот Иловица. Дека сега сме во многу битен момент од нашата работа, што досега ја трчкаме околу рудниците. Сакам да кажам дека најбитната работа всушност ќе биде мнозината, повеќе многу народ да излезе и да гласа против овие рудници кои навистина се опасност за нашата здрава животна средина. Иницијативата Спас за Струмица повикува и правните и физичките лица да донираат за кампањата. Потребни им се средства, главно за гориво и рекламен материјал. Им благодарам на сите оние кои досега донираа. Ги поттикнувам граѓаните да го, ако не можат на финански начин да го направат тоа, да се придружат кон иницијативата, ќе не бидат потребни луѓе, активисти и така натаму. Иницијативата Спас за Струмица повикува и правните и физичките лица да донираат за кампањата. Потребни им се средства, главно за горива и рекламен материјал, но и волонтери кои ќе се вклучат бидејќи за помалку од 1 месец треба да се организираат кампањи за 2 референдуми. Референдумот во Валандово ќе се одржи за 2 недели, а во Босилово на 3 септември. По нив ќе биде Ново село во средината на септември.